Да, секогаш одлично кога сме повторно назад во репрезентативниот дрес, одлично е да се собереме после подолг период и гледаме во позитива да ги одиграме овие два претпоследни натпревари. Нормално, доколку сакаме да играме на големо натпреварување, треба да играме со одлични репрезентации, Молдавија, Црна Гора, како и Хрватска во јуни, така да тоа се репрезентации каде што се одличен тест за нас за во виднина во септември за во Лигата на нации. Треба да дадеме се од себе, да ги слушаме неговите насоки, да се фокусираме на стратегијата и да дадеме 200% на овие пријателски натпревари, да се воигруваме за во тоа што ни очекува септември. Нормално, секогаш давам 200% во клубот и во репрезентацијата. Секако дека ќе ми биде многу драго да почнам да погодувам и во националниот дрес. Различно е чувството кога ќе се даде гол за својата репрезентација. Така, секогаш давам максимално и се надам дека ќе искористам шансата во иднина.